Понепријатно од тоа да имаш лош здив е да прднит мајка ти на родителска. Океј, сите го имаме од сабајле, зависно што сме јаделе за вечера, ама кај некои може да се користит како екстракт за бујни отрови. Толку им смрдит здивот на поедини луѓе, што сметам дека треба да се организира добротворен концерт и со парите да им се купит паста, тик-так и мастики за 10 колена унапред. Овде не прам муабет за регуларно сабајлешно корнење на уста или за страстен обожавател на лук, кромит и расолница. Не прам муабет за просечен пушач или типка што имат шеска кариес и зашипаднала пломбата и подмирисвит устата на нешто труло. Не, овде прам муабет за мега таленти, на кои што здивот им смрди толку многу што можат да убијат мува лајнарка на 3 метри со ждригање. Толку многу им смрдит здивот што промаја во јавно ВЦ користат како освежувач за простор. И обично таквите секогаш имет нешто тајно да ти кажат. Демек да не чујат другите. И погоди шо? За да ти кажит, треба да ти се доближит. И да ти шепнит. А ти моли се да не е предолго, за да можеш да издржиш, да не дишиш. Слушај, брат, многу јак вид за плавуши знам. А ти во фацата си собран ко гас од кокошка. Да си со таков некој во друштво, одма ќе приметиш дека не излегол со вас вечерта. Брат, свежо вечерва, а? Ам свежо. Не е тука оралнион. Не го викај така, бе, брат. Како да го викам поинаку, бе, ко му орат здивон. Толку му корнит шо место шал на уста ти идат гаќи да му облечиш. Место мастики во продавница тоалетна да му купиш. И стално излегвите во кафичи на отворено. Заш ако влезеш со таков другар во затворен простор, одма за цело друштво ќе речат: „Хе, дојдоја некапенине.“ Таков тип дури и да нуркат, ако испуштит воздух под вода, ќе имат еколошка катастрофа. Во радиус од 20 метри ќе изумрит комплетна флора и фауна. Не дај Боже да е пијан и да го застанит полиција. Ако дувнит во апаратон за алкотест, ќе прегорит. Место пијан посран ќе покажит. И следниот што ќе дувнит во истиот апарат, не со паста за заби, туку со Доместос ќе треби да ја мијат устата. Не дај Боже да треби да оиш на роден ден кај некој што има таков смрден здив. Сите ќе се плашат дека ќе пукнит некој од балоните што ги надувал и дека ќе се заебит атмосферата. И накрај никој не сака торта на негов роден ден, за да не треби да ги дуват цвеќите. Такви типои само ладно Нескафе требит во кафич да пијат. Зашо ако дувнит во жешко кафе, ојде прометот дента. Не можеш и да сакаш, не можеш да ислушаш некој тип што имат смрдлив здив. Кажи шо е, те слушам. Тешко ми е. Одма ти идат место ментол бомбони за вуста памперси да му купиш. Уствари, кај таков и ментол бомбонче да е, би му киднало од уста. Зато, ако другарите не се јавувет заш стално имет нешто многу работа, ако ти давет сите предност во редот дур купиш во аптека, и ако откако ќе купиш одма се затворат аптеката заради реновирање, сватете го лично. И мијте заби почесто. Bum, bum, bum.